Пијан маж со активна забрана направил сообраќајна несреќа во Виничко. Во Делчево фатен 35-годишник, исто со активна забрана за управување на возило. На 21 април, во 12 часот и 45 минути на полноќ во Виница, полициски службеници од Одделението за внатрешни работи Виница го лишија од слобода Р.Ѓ., 28-годишен, од селото Блатец, Виничко. Претходно, околу 12 часот и 15 минути, исто на полноќ, на булеварот Маршал Тито во Виница, тој со возилото БМВ кое го управувал, учествувал во сообраќајна незгода со возилото Шкода, со винички регистарски ознаки, управувано од С.С., 42-годишен, од Виница. По превземени мерки и извршено алкотестирање, било констатирано дека возилото го управувал со 2,09 промиле алкохол во крвта и за време на активна забрана за управување возило од Б категорија. По целосно документирање на случајот, против него ќе биде поднесена соодветна пријава. Претходниот ден во 20 часот во Делчево, полициски службеници од Одделението за внатрешни работи Делчево го лишија од слобода пак Б.М., 35-годишен, од Делчево. При сообраќајна контрола на булеварот Македонија во Делчево, полициски службеници запреле патничко возило БМВ со делчевски регистарски ознаки кое го управувал и по извршени проверки било констатирано дека го управувал за време на активна забрана за управување на моторно возило од Б категорија. По целосно документирање на овој случај, против лицето ќе биде поднесена соодветна пријава.